Благодарам, председателе. Кога ќе го слуша говорот некој на господинот Арбер Адеми, ќе помисли дека кај нас се е во ред, па дури и во неговиот ресор. Почитуван господин Адеми, без разлика на националните теми, сите родители во оваа држава денес се многу загрижени затоа што вие и вашата заменик Елизабета Наумовска од Македонија направивте единствена држава која што се уште нема концепт кога и како ќе почне училишната година. Не знаат дали ќе почнат од 1 октомври, дали ќе почнат покасно, дали ќе биде онлайн, дали ќе биде комбинирано. Тендерите во државата не застанаа, но застанаа одлуките кои што вие требаше да ги носите. Вие плата примате и вашата заменичка за да донесете и своите концепт на кој начин децата ќе го продолжат своето образование. И Македонија е една од ретките, ако не и единствена држава во Европа, која се уште нема стратегија како ќе продолжи училишната година на тие од прво оделение, па тие што се дури и студенти. И затоа мислам дека вашиот мандат е мандат на неуспех во образованието. И вие може колку сакате да ги повторувате оние работи кои што се ги зацртале во програмата, но вие не донесовте успех, донесовте само загриженост кај луѓето кои што имаат деца во училишна возраст. И втората работа, што сакав да ја споменам. Дали вие, бидејќи рековте дека имате усогласена програма и добра соработка со СДСМ, и верувате дека оваа програма и коалиција ќе направи прогрес и напредок за Македонија и за економијата, дали вие се согласувате со оценките на господинот Билал Касами и на господинот Зоран Заев, дека вие, како партија и раководство, сте канцер на општеството? Дали се чувствувате на таков начин и дали го усогласивте таа забелешка, дали усогласивте или дали се чувствувате како припадник на раководство или на партија која што беше квалификувана како партија која што ја одликуваат корупција и криминал? Или можете се усогласивте за корупцијата и криминалот и сега нема проблем. Но најголемата забелешка што вие имаат сите граѓани на државата, без разлика кој од каде потекнува, дали доаѓа од Гостивар, дали доаѓа од Гевгелија, од Велес, од Скопје, од Куманово или од Охрид, е тоа што вие како влада 4 месеци не успеавте да направите концепт за тоа како нашите деца и кога ќе ја продолжат училишната година. За разлика од вас, други држави во соседството, а да не говорам и за во Европа, имаат многу алтернативи кои што веќе ги понудија и на родителите и на децата. Благодарам. Вие останавте задремани на ова ургентно прашање кое што Арбер Адеми, кунда реплика.